Државниот секретар на Ватикан кардинал Пиетро Паролин денес беше во посета на Струмица. Во катедралата Успение на Пресвета Богородица, тој се сретна со верниците од апостолскиот егзарх во Македонија и заедно со нив се помоли. Рече дека му е голема честа што денес е во посета на нашиот град. На посебен начин мојата благодарност, поздрав упатувам до неговото високопреосвештенство монсеньор Кирил, кој што ме покани, кој што овие денови многу срдечно ме пречека и на неговите убави зборови тука упатени пред вас. И во овој миг сакам да ви ги пренесам поздравите од Светиот Отец, со кого што се сретнав пред да дојдам во вашата земја. Тој татковски вас ве поздравува и ве чувствува како свој. Во крајната точка на вашата земја, пред да се влезе во Грција, го почувствував сеот овој момент кој што го имате и сета таа беда која што таму оние луѓе кои што доаѓаат ја доживуваат. Но исто така и на нив им пренесов дека им ја носам блискоста, поздравите, им го носам благословот од Светиот Отец, кој што во овие последни времиња е со нив. Толпа народ го пречека Пиетро Паролин во дворот на катедралата Успение на Пресвета Богородица. Сите се радуваа на неговото присуство. Па за нас верниците најмногу, ама и за цела Македонија е тоа убаво да дојдат. Голем човек, па белки ќе има и некоја помош за црквите, за Голема чест е на прво место, што баш нашиот град, нели, и нашата црква ги не посета. И затоа ние бевме на црква, мислам, од 9:30 до 11, колку што трае, и сега поново дојдовме, затоа што сметаме дека барем ние што доаѓаме да сме редовни и да го пречекаме, затоа што и стварно имаме желба да го видиме. И очекуваме од него благослов, мир меѓу сите луѓе и на нас, во нашата парохија. Благослов за сите браќа и сестри и за нас. Да, многу е фино што ќе дојде, добро е за сите тоа што ќе дојде. Кардинал Паролин денес беше и во посета на привремениот транзитен центар за мигранти во Гевгелија.